разговор со жителите на улица Македонија, која е сведок на сите пресврти во Скопје, од Јени Џаде преку Крал Петар и Маршал Тито до денешниот урбан ритам, ги информирав за плановите за решавање на проблемите, објави градоначалникот на Центар Горан Герасимовски на социјалните мрежи. Жителите особено беа заинтересирани за воспоставување на комунална полиција, со што ќе се стави крај на гласната музика и своеволноста во поставување урбана опрема. Заедно со граѓаните, уметниците и младите ќе работиме Центарот на Скопје да биде вистински урбан салон, отворен за култура, забава и нови спомени, напиша Герасимовски. Од општина Ѓорче Петров се пофалија со доделување на субвенции на граѓаните за купување на 171 нови велосипеди. Се грижиме за здрава животна средина, физичка активност и модерен стил на живот. Прв пат ваков проект во нашата општина и веднаш со огромен интерес. Благодарност до сите граѓани кои аплицираа. Продолжуваме да вложуваме во иницијативи што го прават Ѓорче Петров поубаво место за живеење, објави градоначалникот Александар Стојковски. Започна реконструкцијата на помошното игралиште во рамки на стадионот на фудбалскиот клуб Шкупи во Чаир. Проектот, кој вклучува изградба на современо игралиште според стандардите на ФИФА, со вештачка трева, атмосферска дренажа и целосно осветлување, е финансиран од буџетот на општината. Се очекува работите да завршат во рок од 45 до 60 дена. Општина Карпош на својот Facebook профил објави фотографии со информација дека во тек е обновување на хоризонталната и вертикалната сигнализација на територија на општина Карпош. Овие летни градежни активности се работат со цел граѓаните на Карпош да имаат безбедна и прегледна сигнализација по коловозите, напишаа од општината. Во Домот на култура во Миладиновци, општина Илинден ја презентираше техничката документација за изградба на фекална канализација за дел од тоа населено место. Градоначалникот Александар Георгиевски изјави дека на презентацијата граѓаните биле детално запознати со сите технички карактеристики, начинот на поврзување и изведба на фекалната канализација за дел од Миладиновци, каде нема фекална канализација. Со овој проект, како што објасни од општината, е опфатена комплетна изградба на фекална канализација во должина од 4500 метри, распределена на 3 колектори со припадни краци и еден препумпен уред, како и приклучок за повеќе од 500 домаќинства. Јавното предпријатие Лајка почна кампања за подигање на свеста и рушење на предрасудите за кучињата питбули. Кампањата насловена "Јас не сум за борби, јас сум за гушкање" е со цел да се смени општествената перцепција за оваа раса на кучиња и да се покаже дека сепак тие се лојални и подготвени за љубов, а не за насилство. Веруваме дека секое животно заслужува фер шанса. Нашите питбули се докажани како питоми и приврзани пријатели, кои со години чекаат некој да ги види онакви какви што навистина се, велат од јавното предпријатие Лајка. Во просториите на Europe House во Скопје денеска ќе биде отворена изложбата на фотографии 3-4 сега. Европа е наша, која ги представува највпечатливите дела на млади фотографи од целиот Западен Балкан. Изложбата е дел од регионалната кампања на иницијативата We Balkans, поддржана од Генералниот директорат за проширување и источно соседство на Европската комисија и има за цел да ја истакне улогата на спортот како средство за поврзување, инспирација и промоција на европските вредности меѓу младите. Изложбата представува кулминација на фотонадпреварот во кој учествуваа речиси 200 фотографии. Утре во раните утрински часови ќе се изврши авионска дезинсекција против комарци, информира од град Скопје. Од таму објаснија дека доколку временските услови не го дозволуваат вршењето на дезинсекцијата, ќе се прска првиот нареден ден кога ќе бидат поволни временските услови во истиот термин. Од град Скопје ги известуваат пчеларите навреме да ги преземат потребните мерки за заштита на пчелите. Малопродажните цени на бензините Евросупер БС 95 и Евросупер БС 98, како и на Евродизел и на екстра лесното масло за домаќинство, од денес се со зголемени цени за 1,5 денари по литар.
Новата цена на Евросупер БС 95 ќе биде 75,50 денари. Евросупер БС 98 ќе се продава за 77,50. Евродизел БС за 71,50, а екстра лесното за 71 денар за литар.